Вториот поголеми на град во Австралија, Мелбурн, каде веќе е воспоставен ноќен полициски час, најави нови ограничувања во индустријата, вклучително и трговијата и градежништвото, во чајнички напор да го спречи ширењето на коронавирусот. Од среда навечер, повеќето продавници, некои присутствени и административни услуги ќе се затворат во Мелбурн како дел од 6-неделниот карантин, што се очекува да зафати 250.000 работни места. Колку и да не боли поради затворањето на работните места, ние треба да го сториме тоа за да престане ширењето на овој заразен вирус. Во спротивно, ограничувањата нема да траат 6 недели, туку 6 месеци. На жителите на 5 милионскиот град ќе им биде дозволено да излегуваат само на работа, како и да ги обезбедат потребните работи како набавка на храна и обезбедување грижа за болни и немоќни. Соседните држави Нов Јужен Велс и Јужна Австралија пак воведоа нови мерки на предпазливост. Супермаркетите во Мелбурн ќе останат отворени, а можноста за земање храна од ресторани и доставување оброци ќе остане, но многу други продавници и услуги ќе бидат затворени. До неодамна, Австралија подобро се справуваше со вирусот од другите земји и има 18.000 лица заразени со 221 смртен случај од COVID-19, но сега е изложена на ризик да ја загуби контролата во државата Викторија, која воведе најстроги мерки до денес.